ученичка во седмо одделение во Основното општинско училиште „Браќа Миладиновци“ од Пробштип. И денес сакам да ви ја претставам книгата „Мистеријата на рубинот од Ориентот“ од Џеронимо Стилтон. Во оваа книга, како и во претходните книги, дејството се случува на островот на глувците, а главен лик е Џеронимо Стилтон. Додека Џеронимо си седел во неговата канцеларија и размислувал на која тема да ја пишува неговата книга, каде и да се свртел, околу него имало разни статии напишани за Индија. Како, на пример, во сите списанија пишувало за Индија, дури и на компјутерот на сајтовите исто така пишувало за Индија. Потоа добил една мистериозна порака за време на ручекот да се најде со некој во индиски ресторан. Но тоа всушност бил само неговиот пријател детектив Мирислив Коцивковски, кој постојано го вовлекува во различни авантури. Овој пат сакал Џеронимо да замине со него во Индија, со цел да ѝ помогнат на нивна пријателка од детството, глувчабалиу Бабата. Но тоа не било сѐ на оваа авантура. Мирисливко го наместил Џеронимо да глуми како главен лик во новиот филм на нивната пријателка. Џеронимо отпрвин не сакал да замине на ова патување, но потоа некако се согласил. За време на снимањето тие поминале низ многу различни авантури и кражбата никако не се случила. Но, на крајот од книгата, ако сакате да дознаете дали кражбата сепак се случила или не, прочитајте ја книгата „Мистеријата на рубинот од Ориентот“ од Џеронимо Стилтон.